Зашто денешни тинејџери не знаев што е тој кауза? Значи, ми немамо андоновци. Нема. Дали треба да бидемо и на кој начин у потрагу по андоновци? Или зашто су го млади изгубиле каузу, појам за каузу? Ја ти гарантирам дека сега, у овој момент или после подкаст, да искочимо, не мора у центар на Куманово, у било кој, да направимо едну анкету кратку, прашувајќи го омладину, дали знаете што е тој кауза? Ни како дефиниција они не би га знале. Зашто, Петровски? Зашто? Затоа што образован систем е дизајниран да нема нови андоновци. За мене е свакако истината прича на ќосето била огромна инспирација. Јас сам читаја за него. Он е бија многу опасен човек. Он е бија посветен на организација. И у монографија за него што е објавена у серијал „Македонски дејци“, он у свои спомени, значи, тоа су спомени преведени, приредени и прв пат објавени на македонски. Он вика: „Жал ми е што не успеа“, значи, да покажу, „на Белу кулу да га видам македонско знаме развиорено.“ Значи, они су имале, за нима е било најнормално чувство у њени животи дека Солун и Бела кула су у Македонија, дека Солун е главен град на Македонија. Впрочем, и ВМРО е формирано у Солун, Грци су го срушиле куќу за да нема трага. Јас сега ги враќам на Грци. За овој е тај офанзивен роман.